Дружбата со фановите минати од вторник и откако сите имаа прилика да се запознаат и сликаат со нив, скоро се е спремно за долго очекуваниот концерт на 9 ноември во арената Борис Трајковски или поново А1 арена. Кој друг, ако не, еден од најпопуларните изведувачи во моментов, Стефан Джурич Раста, заедно со Таско, Римски и Корона, најавуваат одличен спектакл. Велат ќе биде вечер за паметење, а од околу и откриваат детали поврзани со концертот. Во продолжение, погледнете што Раста открива за објективот на Бекстејдж, каде што за прв пат ексклузивно ја најавува и својата нова песна, која што неделава ќе се појави на YouTube каналот. Исто место што се каже, само исто место, исто све, само друга екипа, други луѓе. И просто други проекати у питању, избацујем Air Max Reggae генерално, то нам је сада у току и у оквиру тога имамо ту Балкатон Гем турнеју. Радили смо стварно онако доста градова и онда ми је некако жао поврх свега што у ствари тај цео концепт, то све заједно нисмо у Скоплју. Ево конача дошла прилика стварно да то урадимо. Много се радујем, бит ће mnogo updateovanije, jer prosto uz taj neki novi koncept ide novi vizualni identitet. Sa mnom će to biti Korona i Rimski, prosto jedni od prosto sada ovako najaktuelnijih što se tiče novog pravca i kad je New Wave u pitanju i bit će to naravno, to baš svima kažem gostav domaćin Tasko koji je prosto neko ko je najzvučniji ime kad je u pitanju Makedonija i kada je u pitanju taj neki naš novi pravac. Prosto mogu da kažem stvarno da se radujem, jedva čekam da taj koncept i da ceo taj paket izvedemo pred ljudima u Skoplju i onako bit će stvarno puno svega pirotehnike, scenografije i naravno dobog provoda. Može bi neka nova pesna pred koncertom? Jeste, bit će dosta novih nekih stvari, ali jednu koju mogu najbolje da ti kažem jer je pri kraju, jer se završava, je u stvari stvar sa Koronom. Tu smo snimili spot trenutno u montaži i baš onako radim na tome da bude što pre gotova i imam još jednu stvar sa Taskom koju smo isto završili, nismo ušli u proces snimanja spota koji je faktički, da kažem, možda i najteži deo svega toga. Može bi povtorno da očekuvame nešto sa Ana? Moguće, zašto da ne. Sad trenutno radim milion nekih projekata koji su nešto, baš nisu ni striktno vezani za neke drugi izvođače, više su moji onako solo neki projekti, ali naravno kad bude došao taj period rada sa nekim drugim izvođačima, zašto da ne. I volim sve što kažem, volim kako nosim stvari, volim moje teto laže, onda volim sve što radim. Тричасовно шоу, пропратено со најразлични пиротехнички аудио и визуелни средства, ќе биде она што тие им го нудат на Скопјани. На прашањето, што секе може да очекуваме на концертот, тие одговорија. Велики концерт, велики спектакл, чувам да оно сви причи, нама стиже брдо порука, Раста, Корона, Римски, Таско, Виво, така, као и увек, добра енергија. Мислим да требају луѓе да се спреме за оно огромно спектакл. Велики шоу се спрема свакако што каже Корона и као што веќе најавено со Растом и со Таском, ту сме на двојца. Први пут смо на неком великом дешавање у Скопју, така да мислимо да ќе баш да биде сјајна атмосфера. Значи вие двајца идете секогаш како пакет, Римски и Корона. Никаде да. Не по еден. Така на пример и кога ќе запознаете некоја девојка од диско, двајца ти идете? То мораш девојки. Тоа кога смо били млади, брате. Значи се у тој поглед секој на своја страна. Ја кога што се сеќавам последниот пат кога разговаравме, а и ти ми кажа дека сакаш Тавче Графче со Тенги Гобасици. Сеја за 9 ноември, црните тавирани, за 9 ноември што посакуваш? Нема што посакувам, све посакано веќе, све ќе се деси, така да 9 ноември бидете спремни, Раста, Корона, Римски, Таско, А1 арена, спектакл. Криеш ли се за каква песна станува збор со Раста што работиш? Службена тајна. Ова ќе биде служба. Додека не искочи песната. Дали си задоволен од одзивот на тоа, колку уствари моментално цел месец пред концертот луѓето онака се загрејани за овој спектакл? Па види, ја мислам дека тоа е една од најбитните ствари која се прави вакво шоу и ваков концерт, да го кажам, од поголем аспект, затоа што луѓето треба да бидат загрејани за кој ќе дојат веќе на тој настап, да тој хајп го пренесат на нас и ние да им ја даеме таа енергија што имаме максимално и тоа да испадне еден спектакл кој што доликува. Што видов вчера на сторија кај брат, снимате нешто ново? Да.
Во најава е еден мој нов соло проект, Амнезија би требало да искочи многу брзо, така да спремете се. За крај, бекстејдж ќе биде во првите редови, а вие? Yeah.